Алевадо е претпријатие кое што се занимава со производство на шајки за градежништво и жарена жица. Истото има производство од 500 тона месечно. Значи, станува збор за голем потрошач на електрична енергија. Електричната енергија претставува значителен фактор за пресметка на производните трошоци и крајната цена на чинење на производот. Кон глобалниот тренд за заштеда се приклучуваме во 2019 година со инсталација на нашата прва фотоволтаична централа од 180 киловати. Овој тренд го продолжуваме со инсталација на уште две фотоволтаични централи, исто на кровна површина, со што во моментот достигнуваме 360 киловати сопствено производство. Вкупното производство од 2019 година до сега е 725 мегават часови. Процентуално, спрема нашата потрошувачка, со нашето производство, обновливите извори влегуваат некаде околу 30% од вкупната наша потрошувачка. Од аспект на поврат на инвестицијата, во најлош случај, оваа инвестиција би требало да е исплатлива и да се врати за период од 4 до 5 години. Во овие калкулации не е земена во предвид и струјата која што би се дала во мрежа назад како неискористена. Дополнителна придобивка од оваа инвестиција е спречување на емисија на 390 тона јаглероден диоксид во атмосферата. Тоа е еднакво на еквивалентно на 10.000 засадени дрва. Секако, овој процес не застанува овде, значи продолжуваме во 2023 година со инсталација по план на уште една фотоволтаична централа од најмалку 45 киловати. За нас како производители, инсталацијата на сите три централи пред почетокот на кризата можеби значеше и опстанок во тој момент, бидејќи значително влијаеше на цената на крајниот производ. Сметам дека сите во категорија производители како нас во тој момент беа доведени во ситуација да се запрашаат дали претпријатието ќе продолжи да опстојува или не. Производството беше доведено во прашање, односно имаше моменти во кои беше подобро да не се работи, отколку да се продолжи со работа. Сметаме дека во моментите клучни, кога излеговме на слободен пазар, на тие цени на електрична енергија, обновливите извори не спасија.